Ова проблематика е регулирана со договорот за заемни односи, кој меѓу другото го опфаќа одржувањето на безбедноста и употребливоста на посебните делови и зградата како целина, како и естетскиот изглед. Тој договор го донесуваат собствениците на посебните делови. Покрај тоа, собствениците донесуваат и план за одржување на зградата за период од 1 до 5 години. Ова се документи кои ги донесуваат собствениците на посебните делови и треба се провери што е предвидено таму.